тврдиме дека овој закон не само што не ги решава проблемите на медиумите, туку ќе создава нови. Ние сега имаме релативно добро законодавство, а вие знаете каква е состојбата со медиумите. Ако владата донесе ваков закон, ние тврдиме дека со ситуацијата ќе се влоши. И гарантирам дека следната година со ваков закон Македонија уште повеќе ќе падне на индексот за слободата за изразување. Сите делови на законот имаат сериозни проблеми. Обштите одредби, поставеността на регулаторот, решенијата за јавниот сервис, така да навистина ние сите тие забелешки ќе ви ги дадам, ќе ви дадам материјалот, имате можност да ги видите. Сите овие делови од законот имаат сериозни проблеми или се во судир со нашиот устав и со европските стандарди во споставени од Советот. Четирите организации денеска ги поднесоа своите забелешки и анализи на предложениот нацрт закон за медиуми. Тоа е резултат на фактот дека освен ЗНМ, ниту синдикатот, ниту другите еснавски организации не беа повикани во овој период додека трае јавната расправа на следба со министерот. Очекуваме сега, кога ги поднесовме нашите забелешки и ја покажавме нашата конструктивност, дека ќе бидеме повикани за да го аргументираме ставот дека законот навистина ќе воведе проблеми таму каде што досега ги немаше, а не ги адресира оние клучни прашања кои што де факто постојат во медиумската сфера и се причина за влошувањето на состојбата со слободата на медиумите и слободата на изразувањето. Остануваме отворени за разговори и се надеваме дека нашите забелешки ќе бидат прифатени. Во документот што го доставивме е содржано тоа што го јавно што го застапуваме изминатиот месец дена додека трае јавната расправа, а тоа е дека овој текст може со значителни интервенции во неговата содржина може да се подобри и да стане добра основа за регулирање на аудиовизуелниот сегмент од медиумскиот пазар во Република Македонија. Така што ние предлагаме од текстот да се отстранат сите делови кои што се однесуваат на интернет медиумите и на печатот. Бараме суштински подобрувања во деловите кои што регулираат структурата на Агенцијата за регулација, како и изборот на Советот на јавниот сервис. Понатаму сметаме дека е сосема непотребно во делот да стои членот 4, кој што е прилично проблематичен од аспект на стандардите во поглед на цензурата кои што веќе се регулирани со Уставот на Република Македонија. Исто така сметаме дека државата треба да достави посериозна, потемелна анализа за проценка на влијанието на овој закон врз различни аспекти од општеството и тоа јавно да го објави.